така. Мозъчен удар е, така, народски кажено, прикин, некаков прикин на циркулацијата во дел од мозъчното ткиво и како резултат на тоа имаме невролошка манифестација. Овој прекин може да биде предизвикан од зачепување на некој крвен мозочен сад со сгрушок, кој што се покренал од некаде во циркулацијата и затворил некоја гранка од мозочните крвни садови, или пак локално со формирање на процес на атеросклероза, кој што ќе доведе до појава на прекин на циркулацијата. Тоа е практично дефиниција за исхемичните мозочни удари, нели тоа е така наречен мозочен инфаркт, мозочна тромбоза или исхемичен мозочен удар. А воколку причината за нарушената циркулација е прскање на некоја или руптура на мозочен крвен сад, во тој случај имаме мозочно крварење или хеморагичен мозочен удар.